civilmedia.mk. Slobodno, nezavisno, otvoreno. Без разлика дали ги исполнува или не треба да влезе, ер без Европа ми не можеме да функционираме едноставно. Ми сме народ неписмен, некултурен, несавремен. Па можда ќе добиеме нешто од таа Европа. Ми сме во Европа, одиме, работиме. Овој народ е овде гурбетски народ. Италија, Германија, Швајцарија и дел Америка. Тука кога доаѓа друг систем, таму кога оди друг систем. И така не може човек да се навикне ако не е тука Европа. Ми без Европа сме никој ништо. Апсолутно никој ништо. Значи мислите дека би се подобрил животот во Македонија ако влезе во? Да, па не би се подобрил, него би процветало нешто во оваа држава. На сите полиња. На сите. Земја од финансиска поддршка до самоприходен свој работно искуство. Од сите работи, од сите. Како да објаснам, не сум толку во тек со вдешниот систем, али ова е овде од греота. Греот. Јас сум пензионер, ја имам 2.500 франка пензија. Луѓе овде со 200 евра, ја не знам, мене за бензин не ми стасува 200 евра. За бензин. На. Без Европа ми сме никој ништо. Никој ништо. Па немате ништо, нема ни фабрика, нема ни донации. И тие донации што ги зема, слушам сеја, ги крадат магарења. Тоа е до законот, до културата, до... Значи не функционира фактички. А кога би били во Европа, онда друго би. Не би можел да чепка секој еден во државната каса. Ја, моето мислење е тоа. Civilmedia.mk. Слободно, независно, отворено.